Факултетот за архитектура и дизајн по многу нешто единствен факултет во државата, е формиран со една основна идеја. Да не биде конкуренција, но да биде избор и да продуцира решавачи, а не создавачи на проблеми во областта на архитектурата. Факултетот за архитектура и дизајн функционира по уникатна програма, која постојано се прилагодува кон потребите на пазарот, кон потребите на еснафот, на стопанството, постојано и континуирано се надградува, се разбира, постојано добива нови акредитации и нови акредитирани програми кои се современи и по кои продолжува да се работи. Наставата се одвива во два циклуса. Првиот циклус до дипломски тригодишни студии и вториот циклус после дипломски или двегодишни студии. Во првиот циклус на студии функционира или е активна насоката архитектура и дизајн како единствена насока во првиот циклус, која понатаму продолжува во вториот циклус на студии. Во вториот циклус на студии функционираат насоките архитектура, градителско наследство, внатрешна архитектура и дизајн. И тоа во две категории на студирања. Првата категорија студенти се освоени или завршени 180 кредити и тоа е двогодишни студии, и втората категорија се е за студенти за едногодишни студии, односно оние кои имаат освоено или завршено со 240 кредити. Наставата претежно се одвива преку хоризонтално и вертикално поврзување на програмите, тоа е еден интересен начин на одвивање на наставата, преку хоризонтално и вертикално поврзување на поединичните програми, особено на проектантските и последователните предмети, кои се востановени во вкупната наставна програма на факултетот, и преку пронаоѓање на можности за групирање на поединичните програми во комплексни проекти. Затоа што архитектурата се разбира е регулирана професија, во која практичниот дел на наставата има многу големо значење, се одвива во мали групи, од 15 до 20 студенти, не само затоа што тоа го бара и го налага законот за високо образование, туку затоа што тоа е единствениот начин како да се дојде до студентите и да може интерактивно, директно да се работи и соработува со нив на проблемите и проектите на кои тие истите работат. Особено внимание и особен напор се вложува во активирањето и во воспоставувањето на вонаставни активности, како што се работилници, како што се организација на изложби, како што се донации, како што е работа на меѓународни проекти. Значи, многу нешта кои се тесно врзани со наставниот процес, кои во одредени моменти носат одреден број на кредити, но даваат еден додатен импулс на целокупниот наставен процес. Едноставно, студентите и школата за архитектура станува корисна и за обштеството, затоа што е вклучена во многу така наречени кейс стадис или реални проекти кои се дел од обштеството и кои студентите ги одработуваат на свој единствен начин. Се организираат изложби, се организираат форуми, се организираат дискусии, значи многу нешта како пропратни активности на наставата која збогатуваат. Студентите после завршениот втор циклус на студии од насоката архитектура и градителско наследство добиваат овластувања и можат да подпишуваат проекти. При запишувањето на студентите во прва година има подготвителна настава од рачното визуелно изразување, каде студентите отприлика еден месец се подготвуваат за она што ги очекува понатаму. Им се отпушта раката, се запознаваат меѓусебно и подготвени влегуваат во процесот на наставата во првата година. Значи, карактеристика е тоа да во првата година практикуваме многу повеќе рачно цртање, затоа што веруваме во тоа и ја застапуваме тезата дека раката е врзана за мозокот и дека единствено така може да се изрази мислата на архитектот, за да понатаму од втората година веќе навлезе и компјутерскиот дизајн, каде што почнуваат проектите со современите техники и технологии да се работат онака како што се работат секаде во светот. Новина една е
тоа што акредитираме повеќе насоки. Првата е акредитација, меѓународната акредитација, каде што во процес на акредитација е една нова насока која почнува од првата година на студирање, а се работи за бизнис ориентирана програма, многу актуелна денеска во светот, а и особено во Европа. Така да и ние таа новина единствени во државата и може би во пошироко и на Балканот ја воведуваме како студии на архитектура со бизнис ориентација. Значи, дел од предметите се бизнис ориентирани, ке се одвива на англиски јазик кога ке заврши процесот. Тука е она јасната порака која постојано е даваме. Дека школата за архитектура при Универзитетот Американ Колеџ Скопје е комплексен систем во кој наставата е континуиран процес, постојано следен од секој учесник во неа, во секој момент и на секое ниво. И тој пристап всушност се манифестира со посветеност во обликувањето на крајниот производ, а тоа е магистер по архитектонски науки. И дизајн и обезбедува всушност лојалност на кадарот и лојалност на студентите кон веќе еден изграден бренд на школата за архитектура и дизајн при Универзитетот Американ Колеџ Скопје.